драги деца и добре дойдете во првото издание на Прашај го археолога. Оваа серија на наши мини видеа ќе искористиме да одговориме на вашите прашања кои што ги испративте на нашите социјални мрежи за се оно што ви интересира од областта на археологија. Ево, јас сум Сара, имам 8 години. Да го прашам археологот како знаат каде да копаат. Здраво, јас сум Васил и имам 8 години. Јас сакав да ја прашам колку често наоѓате некој предмет. И сега и второто прашање, сакав да ве прашам како знаете каде да копате или каде да ги истражувате, да истражувате земјата. Чао. Пред да започнеме со теренски испитувања, информациите за тоа каде да истражуваме ги добиваме на повеќе различни начини. Еден од најстарите и најкорисни методи се запишаните историски извори, како и разговорите со локалното население, кои ни раскажуваат приказни легенди, поврзани со одредени локации во близина на нивното место на живење. Потоа, археолозите ја посетуваат таа локација, прават преглед на површината на земјата, дали има некои остатоци од археолошки градби или наоѓи, и на тој начин одлучуваат дали таму може да се започне со ископување. Исто така, земјоделците кои ги обработуваат своите ниви често откриваат археолошки предмети, како на пример керамички садови, тоа може да бидат бокали, чаши, чини, разновидни метални предмети како на пример парички, накит, оружје, може да откријат камени алатки или пак остатоци од градби. И тоа на нас не е знак дека таму има локалитет кој може да се истражува. Процесот за пронаоѓање археолошки остатоци денес е многу полесен со помош на сателитски снимки, теренско снимање со радар, како и фотографирање со употреба на дрон. Што значи тоа? Сателитските снимки и фотографиите направени со дрон може да забележат контури на теренот кои што се видливи само од горе. Тоа може да бидат градби, бедеми, патишта, така натаму. Археолозите исто така користат и ласери. Тие го мерат расстојанието до објектот. Таа технологија се вика лидар и особено значена кога теренот има густа вегетација, затоа што ласерот може да продре низ листјата. Радарот пак ни дава податоци за тоа што се наоѓа под земјината површина, дали има археолошки слоеви кои што се вредни за ископување. И сето ова ние го правиме пред да започнеме со ископување.